Почитувани, во последните три и пол месеци владата на Социјалдемократскиот сојуз и Зоран Заев покажа како не треба да се управува една држава. Владата воопшто не води грижа за загадувањето на воздухот, затоа состојбата е алармантна и здравјето на илјадници граѓани е загрозено. Владата на Социјалдемократскиот сојуз и Зоран Заев нема спроведено ниту една мерка за заштита на животната средина во изминатите три и пол месеци од нивното владеење. Македонија се соочува со значајни проблеми во однос на здравјето на граѓаните заради загадувањето на амбиенталниот воздух и животната средина, а владата на Социјалдемократскиот сојуз нема досега преземено ништо во овие три и пол месеци владеење. Потребно е да се спроведат акции, да се превземат итни мерки, а не секојдневно неаргументирано да се обвинува и да се носат декларативни, несериозни заложби. Потребно е забрзување на процесот со гасификација на државата. Потребно е да се спроведат активните мерки кои владата на ВМРО-ДПМНЕ ги донесе, а тоа е замена на печките на дрва со печки на пелети, да се министрите и функционерите од Социјалдемократскиот сојуз малку повеќе да го популаризираат возењето на велосипеди, помалку да се возат со службени автомобили и со тоа да покажат личен пример како се подобрува квалитетот на амбиенталниот воздух во населените места. Потребно е спроведување и на мерката која што владата на ВМРО-ДПМНЕ ја донесе, а тоа е да се стимулира купувањето и употребата на електрични автомобили и инсталирање на системи за возење на природен гас. Потребно е исто делување, итно делување, затоа што во спротивно цехот ќе го платат граѓаните со нарушување на нивното здравје. Владата секојдневно покажува неспособност на дело. Поради ваквата негрижа, неодговорност и неспособност, граѓаните на 15 октомври ќе го казнат Социјалдемократскиот сојуз и Зоран Заев и целосно ќе ги делегитимираат. Благодарам.